Бројот на приватни станоиздавачи во Охрид расте. Од мали апартмани до цели станови. Локалните жители ги претвораат своите недвижности во профитабилен бизнис, привлечени од растечката туристичка побарувачка. Експертите велат дека приватното изнајмување во Охрид е вносен бизнис и дека Охрид станува економски центар за сите оние што сакаат да заработат од туризмот, дури и без големи хотелски вложувања. Од општинскиот сектор за туризам истакнуваат дека во последниве 5 до 10 години бројот на регистрирани страноиздавачи, кој тогаш изнесувал околу 2000, сега е значително поголем. Сега веќе ги имаме 3000 регистрирани кои што работат нормално, легално, согласно законите. И свесни сме дека што се однесува барем до понудата на приватниот сектор, дека таа од година во година станува све поквалитетна и дека имаме подобри услови кои што се разбира туристите ги барат за време на нивниот престој. Сепак сивата економија во туристичкиот сектор е намалена, но не е искоренета. Дел не ги пријавуваат во целост туристите. Се уште има станоиздавачи кои не се категоризирани и на диво сместуваат туристи, избегнувајќи да платат данок на остварените приходи. Локалните власти постојано потсетуваат дека објектите треба да бидат регистрирани и законски покриени, но тоа не ги запира оние кои што гледаат во ова сигурен и брз извор на заработка. Издадените решенија имаат важност од 3 години. И доколку на истите им истекол рокот, станоиздавачите треба да поднесат барање за продолжување на решението. Доколку станоиздавачите започнале дејност без потребните документи, ке се соочат со казни. Секој влече на своја страна. Хотелиерите ценат дека на Охрид му требаат повеќе хотелски капацитети. Треба да се изработи еден детален урбанистички план и да се даде на сите тие инвеститори. Верувам дека повеќето ќе бидат домашни инвеститори, што домашните инвеститори не се за подценување и треба да се изградат нови модерни хотели како би биле конкурентни со сите понови дестинации кои се околу нас. Инаку според пописот од 2021 во Охрид има околу 18.000 празни станови, но не се знае колку од нив навистина се издаваат како приватно сместување. На онлайн платформите Booking и Airbnb се нудат од 1000 до 1800 приватни апартмани за изнајмување.